Дали секогаш навистина е потребно да ловиме далеко? Кој што знаете сите во крапскиот риболов, а и во фидер риболовот колку толку, постои една, да ја наречам така како традиција, секогаш доаѓаат на местото, поготово крапџиите, и се сундира, се фрла далеку 100 и кусур метра. Можам да ви кажам дека неопходност во сето тоа нема, едино ако не се наоѓате на надпревар. Значи, кога се наоѓате на надпревар, условите за риболов се сосема други. Меѓутоа, на надпревар рачунете дека ова езеро ќе биде полно. Под дејство на притисокот, односно многу народ, на многу надпреварувачи на брегот, сите спремаат, опремат, чукаат, тропаат, маваат, се прихранува, се шлапа, во такви моменти рибата практички се збунува, не знае што да прави и бега во најдалеката точка, односно во така наречената зона на мирување. А таа зона на мирување, обично ако е заградено езерото од сите страни со надпреварувачи во средина на езеро, а ако не е, тогаш знае да биде и во заливи, лево, десно и така натаму. Односно таму каде што се осеќа мирна и сигурна рибата. И се разбира дека ако сакаме да фатиме риба, повеќе од сите други, нели, треба да бидеме што можно поблиску, да фрламе и да храниме, што е можно поблиску до местото каде што самата таа риба се наоѓа за време на надпревар. Но, во словен риболов, според мене, апсолутно нема никаква потреба да се оптеретувате со ловење на далеку и така натаму, поготово кога ловите метод фидер. Прецизното прихранување и ловење има многу повеќе дава резултат отколку ловењето на далеку. Што сакам да кажам, и во крапскиот риболов прецизното хранење и зафрлување исто така дава резултат, но во метод фидерот тоа е премногу изразено, можам да ви кажам. Денеска ќе пробам да ловам екстремно блиску, значи што е можно поблиску. Ќе користам само олово, значи ќе го испитувам само дното. Ќе пробам да најдам место блиску кое што е погодно за риболов. Ќе користам за сундирање на вакво оловце. Едно вакво оловце, мислам дека се гледа. Гледате какво е. За да закачува доле и да имам повеќе осет, нели, кога тропка доле и да закачува и да видам каде се камчиња, каде е муљ, каде има тревки. Значи, длабочината не ме интересира кој знае колку овој пат, затоа што горе-доле знам кои се длабочините, изненадување за мене нема. И единствено што планирам да барам денеска, тоа е премин од песок или од муљ на камчиња. Нема да фрлам од ова подалеку и чисто ќе проверам какво е дното. Еве тука почињаат камчиња, значи можеш да обележиме каде почињаат камчињата. Чисто да видиме, да пуштиме, малку повеќе ќе пуштам за да можам да повлечам и да најдам каде е точно тоа. Сакам да го најдам самиот премин и тука да лова. Да. Супер. Ето, како што видовте, многу брзо најдовме место каде што преминува од песок на камчиња. И тоа ме интересираше. Верувам дека овде нема повеќе од 22-3 метра. Длабочината е некаде, според мене, според тоа колку го долго пропаѓа оловото, некаде околу 4 метра длабоко. Еве ќе измериме на кочиња. Ајде да видиме колку тоа блиску денеска ќе ловиме. Тоа е 5, 10, 15, 20, значи 23,5 метра. Ето, 23,5 метра. Ќе земеме сега, ќе прихраниме. Нема да фрлам кој знае колку. Ќе фрлам 3 корпи за старт. Сега е проблем толку близко да се фрли. Што е доброто кога ловите близко? Значи, кога ловите близко, предноста е затоа што можете да работите многу побрзо и многу попрецизно. Значи, вие кога ловите далеку, секако не можете да бидете толку прецизен при прихранување и при зафрлување, како кога ловите близко. Но ќе видиме. Еве, фрливме 3 корпи, повеќе од доволно, нема да фрлам повеќе храна.
Ке ги заклипаме трските на 23,5 и 24 метра соодветно и ке пробаме да ловиме. Денес кod храни, еве што имаме. Има микс од пелети. Микс од пелети имам. Тие се 2,5 и понекоја има, гледате, 4 мм. Значи не се тие многу и храна имам малку, која што во себе исто така содржи малку гранули и пелетчиња. Прашкаста храна, како што кажав, не користам на мавровица, но овдека на трсино користам, затоа што ми се покажало ефикасно. Ке покаже самиот риболов дали ќе треба да ја користам, дали нема да треба да ја користам, дали ќе оди како капачи, дали ќе ја мешам. Ке видиме. Сето подстандарден, 30 грамски хранилки, големи, реков ке фаќам со отворени хранилки. Немам многу храна за прихранување, кој што можете да видите, обично ова е полно догоре и уште едно такво имам. Денеска сум само со помалку храна. Значи нема многу да прихранам со корпа, повеќе ќе се потпирам на оваа храна овдека што ја имам со пелетиве, кои што не се малку, се бајаги, се повеќе од 1 килограм. Да прихранам со хранилката, затоа се одлучив за отворена хранилка, поголема, со која што можам да пласирам со двете трски, нели, поголемо количество на храна и колку толку да го одржувам местото. Предвези што ќе се одлучиме. Че ни требаат ситни, мали јадички. Ова е, јас колку што знам, кама сам 10. Немој да ловите фидер ако не ловите на клип. Значи, заборавајте, поарно фрлите го фидерот и не ловите ако не ловите на клип, но клипот нема да го отклипувам, тоа сакав да кажам. Значи, ке ловам на клип, на ризик, на 23 метра, иако знам дека е ризично, пошто кога е толку блиско, вие немате време, ако ќе удри голема крупна риба, немате време за реакција. Не е како на 60 и 70 метра кога ќе удри. Нели, најлонот се истегнува и не е толку силно натегнувањето и ви имате време и да реагирате, можете и да попуштите, можете и да отклипате, значи воопшто не е страшно, сум ловел на 60-70 метра со клипи, која ќе се удри голема риба, во 90% случаи успевате да отклипате. Ке земам, ке ставам многу малку храна, значи ке го ставам вафтерот, ке принапално. Ке стиснам добро. Така. И ќе ставиме втора преса од храна, така ќе почне. Ете, ајде да видиме. Не сум љубител многу на ова, меѓутоа да видиме. Многу влече ситна риба храната. Тоа сум го заколчил, меѓутоа ајде да видиме што ќе се случи. Еве имам удар, гледате удира. Ево. Ајде да видиме што е ова. Ке да е крапче, колку е големо не знам, меѓутоа ќе видиме. Пак ќе споменам, значи во метод фидерот многу е поважно да ловите прецизно, да храните и да фрлате во една точка, отколку да се трудите да ловите далеко. Треба да е убава риба, според тоа како се бори. Ке видиме. Да, тоа не е воопшто лоша риба. Многу убаво крапче. Апсолутно не е лоша риба. И добро се бори. Ајде така, ајде, оди си, чао.
Удри на розов вафтер. Пробаме овде горе ќе го ставам вафтер. Стиснам малку повод за да стои, пошто се отворени хранилките. И капаче од храна. Како што реков, немам навика да ловам вака, да бидам искрен. Меѓутоа овдека знае да носи резултати. Капачиња со капачиња од храна сум пробал и без и со. И можам да ви кажам дека да, дава поситни, дефинитивно, меѓутоа јаде повеќе. Ајде да смениме на портокалов вафтер, меѓутоа ќе ставам. Ова е поп-ап вафтер, ова не е вафтер, само формата има на вафтер, ова е поп-ап, значи плива. Ево сега ќе ви покажам. Ако е толку малецко би требало да дига солидно. Гледате? Кокацко е, а ова е поп-ап вафтер, се многу интересни. Мали се, а доста дигаат и се добри кога не е многу активна рибата. Ова е трето префрлање и ќе ви кажам дека ако не удри и сега, кој што реков, ќе морам да прихранам. Да пробам така, ќе фрлам неколку корпи. И мислам дека нема да ставам вакви капачиња од храна, него ќе измешам храната со пелетите. Не во 100% однос, нели? Меѓутоа, мислам дека ќе измешам. Еве, ќе земам храната, ќе ставам вака храна од изгоре врз пелетите и ќе измешам. Кој што реков, овде комбинацијата работи и јак практикувам повеќе вака да ја мешам храната со пелетите, затоа што она со двојните преси е добро кога е многу активна рибата и кога треба поголема количина на храна да се фрла. Меѓутоа, кога рибата не е баш активна, како што сега е случај, нели, нема потреба од двојни преси. Денеско при храната немам шекерец. Не дека намерно го направив тоа, него го заборев. Можам да ви кажам. Заборев денеска многу работи, не само шекерец. Но се случува и тоа. Реков ке фрлам по-малку, повеќе ке се слонам на хранилката. Имавме удар, но не се закачи, кој што можете да видите. Ке пробам истата тактика, тука знае доста често да работи таа тактика, односно тактиката да фрлам две трски и да фрлам една корпа. Имено зошто работи таа тактика тука ќе објаснам, за да не биде дека нешто измислувам топла вода. Езерово е многу специфично, значи многу често се случува рибата да седи горе. Еве и сега, вие тоа не можете да го видите на камера. Но кога фрлам со хранилка, додека хранилката тоне, осеќам како рибите ја удираат хранилката по пат. Тоа значи, тие што ловеле на трсено знаат дека многу често, поготово од пролет па натаму, рибата знае да се движи во горните слоеви, односно и да се лови највеќе на зик, на дно се лови многу малку. И таа дополнителна корпа, една корпа со храна, после, да речеме, зафрлање на две хранилки, две трски со хранилки, нели, знае понекогаш да побуди интерес и рибите што се горе да тргнат надоле по пелетите што паѓаат, нели, да тргнат надоле полека и да дојдат доле, ако вафтерот брзо се почнуваат да јадат од пелетите, ако вафтерот побрзо се отвори и го најдат, нели, да го најде и нашиот и да се закачи. Ќе ги сменам, следно што ќе биде, ќе ги сменам јадичките, да видам искрен, ќе ставам помали јадичи, пошто рибата не е активна.
И ќе пробам така да ловам. Па ќе видиме. Гледате? Гледате како удираат врвот, погледнете. Го удираат врвот додека пропаѓа самата хранилка. Во хранилката тоа си удираат и сосеќе на врвот. Че рибата не е доле, рибата е горе, во горните слоеви, затоа и не е активна. Риба има тука, да, секако, меѓутоа не е активна. Рибата е во горните слоеви. Сега за да ловиме, треба да ловиме на зик. И како што реков, после секој префрлување, една корпа само, нема да фрлам повеќе. Една корпа, за да пробаме некои од овие шарковци што се горе, да ги стимнеме доле. Еве и ова, додека пропаѓа ја удираат. На левата имаме удар. Имавме уствари, ама не се закачи, не контриравме на време. Видите, само што падна корпата и на едната трска имаше удар. Значи рибата е горе. Да, крапче е убаво, воопшто не е лошо. Ке продолжиме така, гледате, не работи кој знае како рибата, меѓутоа тоа, рибата е горе, меѓутоа ке продолжиме со таа тактика на секое префрлање да ке сменам јадичката дефинитивно, ова удри на помалата јадичка, на помалиот вафтер. Рибата не е многу активна. Значи, дефинитивно ке сменам и вафтер и јадичка на поситно, меѓутоа сакам да кажам дека таа тактика ќе ја правиме, рибата е горе, нели, како за на зик, меѓутоа ајде ке те истресам вака, побегај, значи така. Еве ни удира и на другата трска, Па убава риба. Реков двете трски фрлање и една корпа со храна. Јас не бев тука, бев станат, ги проверав батеријата на камерата и удари риба малце, ми ги изонади трските, не е страшно. Ка сменивме на помали јадици и помали вафтери. Чи, верувате или не, кога вака неактивна рибата, односно кога не се храни, верувате дека промената на број на јадичка и големина на вафтер може да ви значи разлика од успешен до неуспешен риболов. Сега некој ќе рече што има врска вафтерот, осмица ли е, десетка ли е? Има врска. Кога не јаде рибата, се има врска. И јадичката и дебелината на предвезот има врска и се. Кога јаде, можете и на ортома да фаќате. Кога јаде, има конкуренција доле. Значи, 20 риби се тепаат за вашата храна и они не гледаат каква јадица, каков мамец, него секој гледа. Знаете, како кучиња кои ќе им фрлите гладни на улица, кои ќе им фрлите храна и тие се тепаат кој попрво ќе ја изеде. Но гледаат што сте им фрлили и каква храна сте им фрлили. Така и ова, исто. Кога се гладни, кога има конкуренција, односно, кога се тепаат доле за храна, значи не е битно на што ловите, како ловите, на све може да уловите риба. И на пикавец од цигара можете да земете, да ставите и да уловите риба. Проблемот е рибата кога не јаде. Не само на комерцијали, сега некој ќе рече на пикавец, можеш на комерцијали. Не мора на комерцијали, ја на Велешко сум ловел на пикавец. Тоа на тапа сум ловел, на парчење од пикавец, сум ловел караш. Да.
На стиропор. Зик како се лови на стиропор. Јас на Велешко имам ловено на стиропор, значи само на стиропор караш. Жолто топче стиропор и караш и ловиш на стиропор. Ова е голич, гледате и минатиот пат реков, голичите овдека се страшно јаки. Ова е голич и тука вадење нема додека не се избориш на така како што треба со него и да го извадиш, иначе не се предава братот, не излегува лесно. Не се предава, ама воопшто. Еве го крапчето. Ќе го вратиме назад да не го мачиме. Додека ставам ова имам удар, како што гледате. Повторно додека местам. Ете колку блиску, со мали корекции, промени, значи вафтерот го сменивме на помали, јадичките ги сменивме на помали. И кога ги префрламе двете трски, овој пат не успеав да фрлам, нели, втората трска, па за да фрламе на хранилка, меѓутоа со чести префрлања исто се доаѓа до резултат. Често фрламе доле храна, значи не оставаме рибата да изеде храната, побудуваме стално интерес кај рибата. Честите префрлања и честото прехранување, не обилно, значи гледате две трски, две хранилки и една корпа храна. Тоа сето заедно нема ни 100 грама храна. Таа корпа е мала, не е од големите. Ќе пуштиме и оваа рибче, не е голема, 2 кила рибче, чисто. Можноста за грешка е, да речам, никаква. Гледате, 1 до 1 паѓаат, скоро на 1 метр. Ова има удар, уште не затегната, како што гледате. Проблемот е дека има и на другата. Ова ќе оставиме. Него рибата е во горните слоеви и се спушта доле по самата хранилка. Кога ќе види дека паѓа и по храната и кога ќе хранилка да ги легне доле, излева вафтерот и он почне да ги јаде пелетите како се отвараат и се закачува. Тоа е тоа. Јате сосема успешно може да се лови на многу блиску. 23 метра. Ние веќе имаме, ова е 6-та риба. Почнавме да ловиме во 8, сега е 5 до 10. За 2 часа имаме 6 риби. Треба да е малку поубава риба. Доста се бори. Голич, предпоставав, чим толку се бори. Не е толку голем, колку што гол крап и тука голите крапови ненормално се борат. Не знам што им е, се дрогираат ли, што прават. Меѓутоа ненормално се борат. 4 кила, 5 крапче се бори како да има 10. Значи, по принцип, голите крапови треба да се потромави од овие сокрлушки што се, меѓутоа тука не е така. И кочница му стегнав, еве, гледајте, и ја витка трскава до максимум, ќе ја скрши 80 грамеца и не излегува. Раката почна да ме боли веќе. Голич, колку да има? 4 кила нека има, 4,5 максимум, 5 кила, 4,5. Пола саат не можеш да го изведеш. Ненормална риба. Ево имаме удар на десната трска. Ова не е лоша риба.
Оп, соткачи. Во кепчето внатре соткачи. Чекај, ми удира риба. Ај ми удири риба, не, ке ти се јавам. Кој што гледате, удири риба, дека зборев на телефон. Че сега е 8 риба е ова, веќе. Тоа е убава риба, by the way. Да, ова е убав крап. Не е за подценување. Да, и ова е голич, чисто да знаете, не е кој знае колку голем, но е гол крап. Не знам што им е стварно на голеве крапови овде, се другираат, не знам што прават, меѓутоа. Пробав на вафтери на стартот, добив една риба и толку беше, не знам зашто. После како го ставив попа пелетчево и само на тоа удира. Пробав на другата, сменив боја, а едно друго трето не. Не е до тоа, чисто е, мислам дека до механиката, кој што ви реков, ова добро плива и мало е, мамецот, рибата не е многу активна. Кога не е активна, преферира ситни мали мамци. Значи 50 секунди поминаат кога фрли втората корпа. Значи тоа што го зборев, не знам ако не гледате видеото од почеток, дека рибата не е доле, рибата е горе, во горените слоеви, пола метар под површината на водата. Ова е убава риба. Опа! До сега може би и најголема, а не даде нешто кој знае колку специјално отвор. Еве рибата, удри. Мислам дека се откачи, ама ова го направив намерно колку за да оставам оваа трска. Мислам дека се откачи, не сум сигурен. Сега ќе проверам. Не, тука е, добро. Не се лоши риби, рибите се сите. Како да речем една мерка, сите се тука негде, меѓу 3-4 килограм. Еве удира сега и на десната трска. Е, убава многу риба. Ова е убава риба и за трсење, да ви кажам права. Ај, навистина убава риба. Ајде бе, беги. Дека пропаѓа и удираат корпата затоа што паѓаат од неа пелети. Значи рибата е горе, кој што реков. Рибата не е доле. И ова со фрлањето по време на корпи не е за да направам доле хранилиште, доле има доволна храна. Толку многу пати веќе префрлив, него е за да успеам да ги привлечам некако да се симнат барем малку доле. By the way, ова е 11-та риба.
и ова удира, сега е лошо, имам 2 удара. Сега, како ќе биде, не знам, само момент. Мислам дека оваа риба е помала и таа ќе ја оставам, а оваа ќе ја вадиме, нема друг начин. Морав малце да го исилувам, заради тоа што да не ми влезе другиот у некоја си гранки или дрва или било што. Мада нема тука толку многу, чисто е. Меѓутоа и двете наеднаш ми удрија и што да правам? Едната морав да ја ставам таму. Абе света риба е горе. Како паѓа хранилката и ја маваат горе. Бам, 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 бам. Јас за тоа не го ставам со никој пат унатре. Знам, ама ја не икам така. Тоа е како зик да го имам исто. Да, убав крап. Не бев управо. Ја оставив оваа, мислев дека тој е поголем, кога го закачив, ама оно тука негде се и двата. Може вој да е малку поголем овој. И не се предава. Ама во е нешто лошо закача. Префрлено му е на опашката. Чекај да видам кај му е префрлено. Убаво крапче. Ајде. Пријатно со здравје. Абе, ајде оди си. Повторно ќе пробам да измамам некој со тоа што ќе фрлам неколку корпи, 2 корпи например, и да пробам да измамам некој да се симне доле и да удри. А рибата е дефинитивно горе. Значи се случува многу често овдека. Од кои причини? Нешто знам, меѓутоа не ќам да филозофирам, затоа што не сум баш 100% сигурен во таа теорија. Пошто мислам тука дека не се случува тоа се додека тече реката, додека реката полне. Не се случува кога ќе престане да полни, рибата почне да се дига горе. Моја теорија е, не мора да биде точна, претпоставка уствари е дека има недостаток на кислород во водата, пошто горните слоеви се побогати со кислород, нели? И горните слоеви се побогати со кислород и рибата оди во горните слоеви. Тоа е тоа. Што многу блиску се држи до површината, значи не е да речеш дека е во термоклимата како на некои води, значи да е 1,5 метри или 2 метра под површината на водата. Овде е рибата под самата површина на водата. Значи вие кога храните, вака и на надпрва, може да се случи да видите како рипаат на површина и јадат храната што испаѓа од ракетата. Значи рибата е на самата површина, не дека не се храни, она е гладна. Зошто се дига горе и ја собира храната. Меѓутоа, има некој проблем, дали е со кислород, дали е со што, не знам, не можам да кажам, тоа треба да се спроведат испитување и мерење, со сигурност, за да се знае точно. Меѓутоа, додека рекичето има вода, додека тече убаво и го полни езерото,
нема такви проблеми. А се намали скрос или престане и се случува ова. Многу често рибата знае да се дига горе. Тоа е тоа. Имам удар. После ова удри многу касно, да ви кажам, малце се заборавив. Се загледав во камерава, гледав колку е другата батеријата полна. Обично префрлам максимум на 7 минути, сега помина 11. И таван ја сакав, ја фатив трската, сакав да извадам и утре. Ајде, крапче, да си одиш дома. Видовте каде што се случи сега? Не знам дали видовте. Значи, рибата ја откачив, така, рибата ја откачив, трската ја оставив овде, на метро до брегот, така, имаше вафтер и храна нешто малце што останато во хранилката и удри риба. Не знам колку видовте, само се откачи. Значи, буквално ја оставив овде, од која ја откачив рибата и удри риба. Ова ми се немаше случајно, сега и ова ми се случи. Ете, ете колку е далеко рибата. Гледате? Колку е далеко рибата, всушност. И не е лошо да фрлиме една-две корпи храна. Гледате, само така јаде, не јаде на друг начин. Значи, чим ке фрлиш корпа две храна, оставив, не фрлав по 10, по 15 минути. Значи, на две префрлања нема да фрлам храна, стоат по 15 минути, две по 7 и кусор минути од префрлање до префрлање и не сака не удира. Тоа. Само вака, фрлам корпа две и да подлажам некоја да се симне доле. Видовте? Удар на десната трска. Не знам колку се види. Значи, корпата потона и имав удар на десната трска. Сам меѓутоа што не се закачи. Тоа. Ајде тоа што го зборам. Значи, ви тактика за овде. Кога е рибата горе, на површина, а ако ловите на фидер, нели, што нема зик, да сте на крапски, ќе се префрлите на зик и ќе ловите зик. Тоа ви е јасно. Меѓутоа на фидер нема како да ловите зик. Ви тактика. Видовте, втората корпа падна и ја зема. Треба ли поголем доказ од ова? Мислам дека не треба. Првата трска удри после првата корпа, втората трска удри после втората корпа. Треба ли поголем доказ од ова дека симнува доле по храната која што ја фрлаш, горе стои, на површина е целата и од време на време се симнува надоле. Тоа е тоа. Опс, откачи. Сега ќе видиме дали нешто ќе се случи од кога ќе фрлиме некоја корпа. Првата. Видовте? Видовте? Уште еден доказ. Значи, нема ништо, фрлаш корпа и удира риба. Тоа. Значи, ова не важи секогаш, ова важи само кога е рибата горе. Гледате како? Значи, нема ништо, стоат двете трски, мртва природа, фрлаш една корпа и доаѓа риба. Тоа е тоа. Само што падна корпата до дното и почнав да влечам и веќе удри рибата. Претходниот пат на двете трски, прво на десната, па на левата. Фрлив корпа удри на десната, фрлив втора корпа удри на левата. Тоа. Сега една корпа.
Тоа не е лошо рибче, убав крап. И повторно се случи истото. Значи падна хранилката во вода, чекав некои си 3-4 минути без удар, фрлив една хранилка, само што падна хранилката во вода, кој што гледате и сами, и имам удар. Значи правилото дефинитивно се повторува скоро на секоја зафрлување за сега. Не очекував да толку брзо дојде тука толку близко. Че потpuno истото се случи. Стоеше, да повторам, стоеше 2 минути. Двете трски стоја 2 минути. Никакво ништо, само што фрлив хранилката и готово. И веќе се свитка трската. Треба ли поголема потврда од ова што се случува, дека теоријата дека рибата е сета горе и се симнува доле. Само ако ја лажите со храна, односно со храна која што паѓа надоле, е повеќе од точно. Колку побрзо удира кога фрлате од озгоре, падна едната трска, другата ја зема. Ова е веќе 17 риба. Колку е часот? 13 часот. Значи, за 5 часа риболов имаме 17 риби. Таа зборам за извадени, имавме неколку откачувања, да не заборавам. Значи имаме 20 на удари. Ова е малку посериозна риба. Кој што гледате на 22 метра од обала, нема никаков проблем да се лови. Не мора да се брка, да се оди и се фрла на 70 метра. И така натаму. Сега реков, тоа е во слободен риболов. Надпревар сами треба да си направите заклучок, да видите кој од лево, десно од кај фрла, зошто фрла, како фрла, кај фаќа, кај храни, зошто храни, колку храни. Се има значење и се има влијание. Ова се убави риби. И ова е убава риба. Не е некоја од кило 2. Нема да чекаме многу, нема потреба да чекам. Ги фрлив двете трски и веднаш ги фрлам корпа 2 прихрана. Видите, одма има удар.
Видовте? Колку пати треба да се случи за да ни стане јасно дека фрлањето на прихрана го симнува доле крапот и тој доаѓа и удири. Ова кој пат е? Четврти, пети пат како се случува. Значи, нема удар и фрламе хранилка, паѓа во водата и веднаш има удар. Значи, кога рибите се горе, а кога немате, не ловите фидери, немате можност да ги ловите на зиг, нели? Сега јас не сакам да ловам со вафтер оставен надвор од хранилка, некако не ми е тоа окей. Има луѓе пробуваат, сум пробал, не викам дека не сум пробал, може да се улови по некоја риба, меѓутоа многу често треба да префрлаш. А доле кога е хранилката лежи со вафтерот далеко од неа, не ми се допаѓа баш тоа. Сега и на другата имаме удар. Едната ќе морам да оставам, немам друг избор. Едната ја пуштаме. И да видиме другата дали е се уште тука или си замина. Се уште е тука, добро. Помала ја осетив, затоа ја оставив таа трска да бидам искрен. Да, рибата е многу помала. Значи гледате, додека не фрлам една корпа, не удир. Од која ќе фрлам една корпа, се случува да удри и на едната и после тоа да удри и на другата трска. Меѓутоа иницијаторот е корпата. Значи, она е таа што ги тера корпата со храна, нели? Која што ја фрлам дополнително, она е таа што ги тера да се симнат доле и да почнат да бараат храна. Иначе сите риби се горе. Се осеќа тоа на површината, максимум метар под површината на водата. Нема сонце, ова може да го симна. Го ставив заради сонцето, меѓутоа се наоблачи. Ова е оваа риба. Опа, ова е голема риба. Опа.
ќе фрлам корпа 2 од пелетиве, што ми се останати. И тоа ќе биде тоа. Еве рибата, видовте, падна корпата и рибата утре. Тоа е тоа. Стандард. Само требаше да фрлам пелети. Гледате каква разлика, фрлаш прашкаста храна, рибата е горе на површина, ја собира прашкастата, не се симнува доле, затоа што прашкастата не тоне доле. Чисто да имате појам што се случува, меѓутоа пелетите тонат, нели? Тие попат да се растураат и попат да паѓаат, тие полека тонат надоле. Они ги собираат, собирајќи ги како одат надоле, така одат до дното и ќе удри риба. Ова е мала риба, дефинитивно. Да, не е толку мала, колку што последните две беа покрупни, па сега ми се чини дека е мала. Денеска ловењето беше да се лови блиску, нели, да се проба да се лови блиску. На 20 метра од овала. Сега некој ќе рече што е тоа, енглези не ловат на 5 метра, на 10 метра од брег. Да, ловат, меѓутоа кај нив, ова езеро за кај нив е големо езеро, а ова кај нас е најмалото езеро во Македонија. Некој ќе рече комерцијали. Не е секоја вода комерцијална вода. Јас ќе ви кажам. Комерцијална вода или рибник, кој што сакаат многу рибари да го наречат, тоа е вода која што е мала, како оваа да речеме, има многу риба и плаќаш пари и одиш за да ловиш. Ова и личи на комерцијална вода и е, ќе ви кажам. Нема толку многу риба како што некој се мисли. Има доста риба, меѓутоа нема премногу риба. Ова не е од типот на некои комерцијални рибници како што се Самалија или не знам некои други во Србија и така натаму, кај што ќе одиш и за еден ден ќе извадиш 500 кила риба. Овде тоа нема да се случи. Прочитав некој коментар на интернет кај што велат Мавровица рибник. Не е Мавровица рибник и нема како да биде рибник. Знаете кај нас како е? Дива вода што се нарекува. Погрешно се ги тумачат кај нас рибарите работите. Кај нас дива вода се нарекува езеро кое што е запуштено и или нема концесионер или на концесионерот абер нема и гајле му е што се случува со водата. Ја крадат мрежи, ставаат, со струја тепаат, ловат живо рибче, не можеш да најдеш 100 години. Кај нас тоа се нарекува дива вода. Тоа е дива вода кај нас. Вода што нема риби. Кај што нема концесионерот поривено 25 години уназад. Тоа е кај нас дива вода и демек таму бил уметност да фатиш риба. Абре луѓе, денеска животот стана брз, треба да се научите едно те. Денеска животот е брз, луѓето немаат време да седат по 5 дена за да фатат еден крап. Денеска имам слободен ден и слободно време и јас сакам да дојдам, меѓутоа сакам да уловам риби. Така, сакам да ми биде интересно. Сакам слободното време да си го поминам супер. И затоа вакви чувани езерца кај што нели има риба, се е супер, поготово за метод фидер риболов. Мавровица е езериште, не е езеро. Како можете да го наречете рибник? А Мавровица е обично езеро, обична акумулација брана на која што концесионерот се потрудил да пушти риба. Ако сите концесионери се потрудеа и пуштаа риба, како што тоа го прават некои други, кои што тоа го прават овде во Трсино, кои што го прават на друго место, ние ќе немавме празни езера. Него има разлика од концесионер до концесионер, тоа треба да ви биде јасно. Има некои што мислат само како ќар да извадат и не ги интересира дали има риба, дали се крадало рибата или не. И има некои кои што се грижат за езерото. Ете, пример како Краб Виница, што е друштвото, како што си е Каде електроника, кој што на времето беше Палјурци, што Палјурци рибник беше, така? До пред 3 години. Не знам,
Вие дали знаете, кој знае, кој не знае, до пред 3 години Палјурци беше Елдорадо. Значи беше Елдорадо, имаше полно риба и крапови. Се додека не се смени раководството на спортско-риболовното друштво. И новото раководство, колку што сум јас свесен и знам, дојде ради тоа што се бунеле членовите наводно, оти се било фати пушти, не можеле дома да си однесат ни една риба. И што се случи после 3 години, одете сега на Палјурци и фаќате. Дека вие на здравје. Вие денеска ако дојдете да ловите фидер вака, потрошите гориво, бензин, храна, ова, оно, 2000 денара. Пази, 2000 денара, знаете ли каков крап ќе купите? Не треба да купите крапки, купите морска риба и ќе јадете кој човек. Зошто мора да се носи рибата? Спортот, риболовот е спорт и рекреација. Патем преубава риба, не сакам да го вадам, да го малтретирам. Мислам дека се гледа. Многу убав крап има сигурно 7 кила. Значи риболовот е спорт и рекреација. Почитувајте ја рибата.